Je vous remercie de nous accueillir une nouvelle fois. Навистина ми е мило што повторно сме во Велес. Велес ни е многу драг, мил град што со години го посетуваме и го сакаме. Навистина, уште еднаш ни претставува вистинско задоволство што можеме да дојдеме тука, да помогнеме на локално ниво и да го донесеме она срце на Европа, кое што постои кај нас во Страсбур, да го донесеме овде и да ви ја покажеме поддршката и тоа срце. Што дониравте денес? Quel est votre don? Donc, nous sommes deux associations, l'une Ние сме фактички две организации овој пат. Едната, нели, доаѓа од Страсбур, а другата доаѓа од Нанси и од Лорен. И овој пат носиме медицинска опрема, која што се состои во медицински кревети за лица на кои што им е потребна помош, кои што се тешко подвижни и болни лица, но исто така и носиме опрема медицинска за стоматолошката ординација во медицинскиот центар во Велес. Дали само во Велес или во други градови ќе донираат? Ние имаме, овој пат донесовме донација исто така и за општина Берово и порано сме носеле различни донации за повеќе градови. Покрај Велес овде биле исто така и Битола и други градови, меѓутоа можам да ви кажам дека навистина Велес е привилегиран град што се однесува на нашата соработка.